24-та едиција на Меѓународниот фестивал на поезија „Дитете на Имит“ ќе се отвара во 15 октомври во 16 часот во Домот на културата „Наим Фрашари“. Во фестивалот ќе учествуваат многумина поети од странство и од нашава држава. Како што знаете, лауреатот на оваа едиција е македонската поетеса Лидија Димковска, која ќе му се даде, доделува наградата во првата ноќ. Во вториот ден во фестивалот ќе се одржува конференцијата, научната конференција „Наим Фрашари и татковината“. Тука многу научници и поети, албанци и од странство, ќе зборуваат за делото на поетот Наим Фрашари. Во петок, на 17 октомври, во 12 часот, во хотел „Лирак“, ќе се промовираат шест книги на едиција на „Дитете на Имит“, кои се книги кои се на лауреатите од ланските едиции. И една книга моја на македонски јазик. На вечер, сабота, во 18 часот ќе се одржи последната ноќ, каде ќе се доделуваат и другите награди на фестивалот.